Може да почне? Може, може, би. Здраво, јас сум Ѓока Јусуфоглу. Потекло сум од Прилеп, од прилепските села. Порано бев на Победа Прилеп играч, во Напредок. И после заминав во Истанбул, бев во Генчлербирлии, отташ тие беа во втора лига. Понатаму после играв за Текирда, после заминав во Кипар. И Влатко Гроздановски е многу добар другар ми е, како брат го сакам и го поштувам. Многу фин човек. Заедно игравме во Младинци, јас кога бев во Победа, он беше во Вардар и така се запознаевме. После дојдов тука за лиценција, за УЕФА, за А лиценција, и тој беше таму во УЕФА лиценција во Дојран. И таму повеќе се запознаевме и се станавме пријатели. Така ни беше пријателството, после се договоривме за турнир. Многу ми испадна кеф што не повикна за турнир тука. Свака му част, и све е океј, све е у ред, и дај Боже и другите години да бидиме тука како Бешикташ и како другите турски клубови. А како ви се допаѓа организацијата на овој турнир? Да. Организацијата ми се допаѓа многу добро. Јас работев порано и во Косово, како Академија на Бешикташ, таму бевме и ние организиравме турнир. Ние организиравме еден турнир со една генерација, ама тука како што гледам многу генерации има, многу клубови има и многу добра организација. Досега ништо не сум видел и ни за превоз, ни за терен, ни за судии, ни за некои други работи. Пак чест му давам, многу јака организација, многу добро све и дај Боже и другите години да го организира и што можеме да му помогнеме на Влатко Гроздановски и ние, како клубови и како другар. Како ви се допаѓаат тука терените? Терените, добро, вака се, терените добри се, играме на обична трева и Бог поможи, дожд не заврна. Ние бевме пред 6-7 месеци во Куманово, таму игравме, истото е таму шампион станавме со 2015 генерација. Ама многу кал имаше, ама многу дожд заврна два дена, ама тука нема дожд, сончено време, многу добри терени, и многу добро изработено све. И добро е, за сега се е добро, добро ни оди. Како сте задоволни од судиите? Да, од судиите сме презадоволни, дека знам македонски, ме слушаат. Не, не, се шалам. Добри се судиите, добро судат, све е у ред, некогаш не слушаат, што и не поможуваат за кога ќе има повреда и некои други работи, за измени, за сите тие работи. Презадоволни сме и од нив. Супер. Да, од судиите. Дали имате нешто да им препорачате на организаторите за крај? Не, за организација што можам да препорачувам? Јас, ние што можеме да поможеме за организаторите, зашто не е лесно да се организира оваа работа. Верувајте ми, зашто пак викам, јас и со турнири работевме малце, ама овај многу јако е, многу јако е, голема организација, но добро е. Добро е, што можам да препорачувам? Дај Боже и другите години да не викнат и тука да бидеме и како Бешикташ и што сме сега тука Фенербахче и другите екипи големите што се гиганти, Галатасарај, и ги понашувам иншалла да дојдат и другите години тука да бидат и они други екипи. Дали во Турција ќе спомнете на другите клубови да се приклучат следната година? Да, тоа и со Гроздановски имавме контакт, да, ќе препорачувам, зашто верувајте ми, овај не е дека ми е другар, организацијата прејака е направена и ќе препорачувам и другите клубови да дојдат другата година да бидат и тука да функционираат, да работат. Ви благодариме што одвоивте време. И јас ви благодарам, добро. Фала ви многу.